Централно издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Добро вечер. Да ги проследиме настаните кои што го одбележа овој 6 август. Бројката на граѓани кои што го остварија своето право на сопствен дом користејќи го проектот Купи куќа за млади, Купи куќа, Купи стан стигна до речиси 1000 семејства. Во моментов фокусот е ставен на проектот Купи куќа за млади. Јавното предпријатие Стипион започна со поставување на нови автобуски постојки на 10 нови локации во градот. Денес се започна со поставување на втор слој на улицата 11 Конгрес во Штипската населба Баби. Климатските промени не ги заобиколуваат ниту пчелите. Пропадна очекувањата на пчеларите дека годината ќе биде медна. Агенцијата за катастар на недвижности го промовираше проектот со посттерминали кои ќе овозможат подесување барање и плаќање на доместок без провизија за користење на нејзините услуги. Оваа реформа веќе ги дава резултатите, а тоа најдобро се гледа на шалтерите во Агенцијата за катастар на недвижности. Катастарот 58% од барањата ги добива во електронска форма, благодарение на иницијативата за промена на 30 закони за сите државни институции и приватни субјекти со поднесени јавни овластувања, од кои досега се изменети 23, овозможено е поврзување и комуницирање со катастарот по електронски пат. Со поставување посттерминали во сите државни институции, Агенцијата за катастар на недвижности ја поедноставува постапката за поднесување барање и плаќање на доместок без провизија за користење на нејзините услуги. Овој проект комплетно беше представен вчера преку презентирање на правичните резултати од реализацијата во општината Аеродром, од каде започна истиот. Во текот на месецов продолжува во сите скопски општини, а од 1 септември ќе бидат опфатени сите општини во Македонија. Преку електронскиот шалтер на Агенцијата за катастар на недвижности, заклучно со јули годинава, се доставени 1.104.599 барања. Во текот на минатиот месец Агенцијата по електронски пат добила 43.150 од вкупно поднесените 73.837 барања, или 58%. Додека во истиот период лани електронски биле доставени 38.517 од вкупно поднесените 83.937 барања, односно 46%. Ова реформа во катастарот веќе ги дава резултатите, а тоа најдобро се гледа на шалтерите во Агенцијата за катастар на недвижности. Денес имаме 58% помалку граѓани кои треба да дојдат до нашите шалтери за да поднесат барање, што значително се намалија гужвите пред катастар. Но ние не застануваме тука. Нашите напори се катастарот да прима што е можно повеќе предмети по електронски пат и за тоа минатото лето поднесовме иницијатива за промена на 30 закони со цел сите државни институции и приватни субјекти со пренесени јавни овластувања да се поврзат со катастарот и по електронски пат да комуницираат со нас. До денес се изменети 23 закони, а преостанатите 7 се во владина процедура. Со Агенцијата за катастар на недвижности се поврзани сите 168 нотари, додека извршители 92 од вкупно 97. Примената на новите закони за нотаријат и законот за извршување, која требаше да започне на 20 август годинава, е одложена и истата ќе започне да се применува од 1 јануари 2017 година, согласно измените на наведените закони, објавени во Службен весник. Електронскиот шалтер што Агенцијата за катастар на недвижности го пушти во употреба во февруари 2014 година, го користат 711 професионални корисници, односно сите геодетски фирми, сите нотарски канцеларии, сите општини, извршители, банки, проценители, стечајни суди и министерства, агенции и управи. Граѓаните и понатаму исклучително заинтересирани да ја користат мерката од проектот Купи куќа, Купи стан и Купи куќа за млади, која возможува по многу поволни услови да го решат своето стамбено прашање. Како што информира државниот секретар Игор Димитриев, бројката стигна до речиси 1000 семејства кои што го остварија своето право на сопствен дом, користејќи го проектот Купи куќа за млади и Купи куќа, Купи стан. Тоа е една значителна бројка. Во моментов фокусот е ставен на проектот Купи куќа за млади. Досега
сега имаме одобрено 24 кредити за краток период и со оглед на тоа што станува збор за купување на куќи. Во овој период искористивме прилика да разговараме и со деловните банки, кои што се соработници на Министерството за финансии за овие проекти и разменивме искуство од досегашното реализирање на проектите и заеднички продолжуваме да ги реализираме, но и да ги надградуваме, појасни Димитриев. Проектот Купи куќа за млади е проект со големи бенефиции за оние кои ќе ги искористат. Практично субвенција на кредит од 50.000 евра до 33.000 евра, така што за овој проект интересот е најголем. Правото за овој проект може да го искористат лица до 35 години. Граѓаните може да се информираат за условите за искористување на оваа мерка на страницата на Купи куќа Купи стан или во канцелариите низ 33 општини во државата. Огласот за изведувачи на пречистителната станица за отпадни води во Кочани е продолжен до 5 септември, а ќе се гради во непосредна близина на кочанското село Мојанци. Наредните месеци се очекува да почнат градежните работи на првиот дел од колекторот, заедно со приклучоците. Продолжен рокот за изведувач на пречистителната станица во Кочани. Огласот за изведувачи на пречистителната станица за отпадни води во Кочани е продолжен до 5 септември. Директорот на јавното комунално предпријатие Водовод Љупчо Папазов истакна дека рокот за поднесување понуди е продолжен по барање на заинтересираните компании, кои меѓувреме го виделе теренот каде што ќе се гради станицата. Инаку, пречистителната станица ќе се гради во непосредна близина на кочанското село Мојанци, а наредните месеци се очекува да отпочнат градежните работи на првиот дел од колекторот, заедно со приклучоците. За напролет е планирано да продолжи изградбата на вториот дел од колекторскиот систем, а се очекува и старт на градежните работи на пречистителната станица. Папазов појасни дека веќе ги започнале подготовките за изградба на колекторскиот систем, односно купиле цевки и шахти за системот, кој ќе биде долг 10 километри. Изградбата на пречистителната станица се планира да заврши во 2019 година, а за реализација на овој проект планирани се 1,1 милијарда динари, кои се обезбедени со финансиска подршка од швајцарската влада, Министерството за животна средина и просторно планирање. Во општина Зрновци во тек е чистењето на браздите во повеќе полски атари и нивно бетонирање. Општината ја реализира акцијата согласно барањата на земјоделците за наводнување на нивните ниви од водите на Зрновска, Морошка и Видовишка река. Соочени со проблемот за квалитетно наводнување на нивите во повеќе атари на општината, презедовме акција за проектирање на сите расположливи земени вади во трите населени места, нивно чистење од коров и наноси, како и подготовка за бетонирање. Акцијата ја реализираме со сопствени средства, изјави градоначалникот Блаже Станков. Општината истакнува Станков почна со проектирање и изградба на уште еден полски пат меѓу населените места Мородвис и Видовиште. Финансиските средства 3 милиони динари општината ги доби од Бирото за рамномерен регионален развој. Ова е втор полски пат што го гради општината по оној кој ги поврзува полските атари на населените места Зрновци и Мородвис. Јавното предпријатие Стипион Штип започна со поставување на нови автобуски постојки на 10 нови локации во градот. Старите постојки ќе бидат репарирани и ќе бидат поставени во Новосело, населба Баби и приградската населба Чардаклија. За оваа намена од буџетот на општина Штип се издвоени 600.000 динари. Исто така денес се започна со поставување на втор слој на улицата 11 Конгрес во Штипската населба Баби. Нови автобуски постојки се поставени на 10 локации во централното градско подрачје и неколку штипски населби. Старите постојки кои беа отстранети ќе бидат репарирани и ќе бидат поставени во Новосело и во населбите Баби и Чардаклија. За оваа намена од буџетот на општина Штип се издвоени 600.000 денари. Конкретно се работи за две нови локации, тоа е на самиот влез од градот на Кружниот ток. После се две нови локации кај училиштето ЕМУЦ, друга локација е спроти Агенцијата за вработување, кај Домот на културата, кај трговскиот центар кај Дулето.
две нови постојки имаме кај кружниот ток над поранешното предпријатие Базалт и една во населба Баби. Граѓаните се задоволни од промената на автобуските постојки, па сега временските услови нема да бидат проблем кога ќе чекаат автобус. Убаво е се што се направи. Сега, ако го знаеме да го зачуваме, ќе го имаме. Ако не, ќе не можеме па да бидеме тука присутни под неа. Да се заштитиме дали од дожд, дали од ветер, како и. Се што е ново, се е убаво. Прв пат седам, убаво. Колку ќе дотрае од младите не се знае. Исто така денес јавното предпријатие Стипион започна со поставување на втор асфалтен слој на улицата 11 Конгрес во штипската населба Баби. По завршувањето на активностите на оваа улица ќе се пристапи на асфалтирање на улицата Мара Минанева во истата населба. Ова улица која што долго време го чекаше вториот слој од асфалт денес ќе биде завршена. Веднаш ова компанија ќе се префрли на асфалтирање на улицата Мара Минанева во населба Баби, а потоа ќе се префрли на Сремски фронт и Асном, каде што ова компанија го има добиено тендер. Јавното предпријатие Стипион исто така започна со изградба на пристапен пат до фитнес паркот кој се наоѓа на пешачката патека позади Исарот. Климатските промени не ги заобиколуваат ниту пчелите. Пропадна очекувањата на пчеларите дека годината ќе биде медна. Ретки беа оние кои извадија повеќе од 10 килограми мед од кошница. Во исто време, нелогичност има и во цената на медот, кој се нуди од 250 до 350 динари за килограм. Годината од аспект на пчеларството се оценува како доста неповолна, иако на почетокот ветуваше многу. Кога дојде времето за цедење, односно центрифугирање на медот, пчеларите останаа со празни раце. Ретки беа оние кои во зависност од локацијата на пчеларникот се радуваа на плодовите од својата и работата на пчелите. Оваа година биде супер за кај мене, мислам. Јас имам два пчеларника, од едењо не сум задоволен, ама од овај тука сум задоволен. Односно на лани подобро ли? Подобро. Сега каква е состојбата? Сега моментално е добра состојбата, ама да дае Господ да заврне дожд малку. Во едни вакви услови, кога пчеларите мака мачат како да го започнат за зимувањето на пчелните семејства, во трговијата може да се најде секаков мед. Па према трошковите, испод 350 нема подобро. Во маркетите има и 230. Имamo, тај мед не го контролира дали е мед или не е. И верувам дека има 225, меѓутоа тај мед не е со нашиот мед. Нашиот мед е со врвен квалитет. Таа е правен мед и шом има гаранција, значи 2 години трајност, тоа самото покажува дека не е мед. Според наши информации, годинава пчелни производи нема ниту во регионот. Слична е состојбата во Хрватска, Србија и останатите земји на Балканот. Токму затоа пчеларите сметаат дека медот не треба да се продава по пониска цена од 350 денари. 350. Меѓутоа може да се најде и по поевтина цена по продавниците. Ова е чист мед. Мислам, моје лично производство и за тоа со гаранција квалитетот нема што, тоа природа нема што така да се зборка повише. Самата цена кажува 230 и 350 не е исто. Не може да биде тај квалитет исто. Никој не е за да даде поевтино. Во регионот има повеќе илјади пчелни семејства. Дел од нив се сместени на постојани пчеларници, други спасот го бараат во преселното пчеларење, во планините. Но како што стојат работите, годинава најверојатно мед нема да има ниту таму, поради пореметените климатски услови, кои се повеќе си го земаат данокот на нашата негрижа. Околу 1000 планинари од Македонија и дел од Република Бугарија денес учествуваа на вториот меѓународен планинарски марш до врвот Чавка на планината Голак. Марш кој го организира планинарското спортско друштво Голак со поддршка на општина Делчево. Околу 100 планинари од Македонија и Бугарија денес го започнаа дводневниот меѓународен планинарски марш Голак 2016, кој го организира планинарското спортско друштво Голак со поддршка на општина Делчево. Маршот беше одлична можност да се стекнат нови познанства, но и да се обноват старите пријателства. За еден од највозрастните учесници, Анастасија Арсланова, која дојде од соседна Бугарија, беше чест да се биде дел од овој планинарски марш. Аз повеќе од 35 години хода на Балкан, в Българија и на други држави сам ходила. Тук идвам за втори път, защото съм много доволна от организацията, от хората, много топли, много сърдечни и докато мога ще идвам винаги. Аз участвам за втори път в този марш. От Самоков съм в България, със своето семейство съм тук.
Запознахме се с Любчо, поканени и сме много доволни от обстановката, начина на посрещане и провеждане на похода. Той е един наистина много добър планинар. Учесниците денешниот планинарски марш до Чавка го карактеризираа како еден од оние кои не бараат многу напор и прилично лесно може да се дојде до целта. Со оглед на нашата подготовка на нашите врвови кои досега сме освојувале, така не е тешко. Ова е прилично лесна и едноставна тура, нема висина, нема нешто посебно. Сепак според планинарските стандарди, денешната патека од 12 километри која претходно целосно беше маркирана со поставување на соодветни табли, се вбројува во средно тешките маршрути, за кои треба посебна облека прилагодена за летниот период. Бидејќи сега е летен период, значи искачувањето до врвот Чавка, значи бара опрема и облека за летни услови. Облека, значи, која што е дишлива и која што е, значи, лесна за носење, се со цел, значи, да ни го олесни движењето. Исто така, значи, треба да секој да понесе, значи, шатор, вреќа за спиење, осветлување и така натаму. Маршот официјално завршува утре со доделување благодарници за учесниците. На крајот, значи, на секој планинарско друштво, како и на највозрастниот и на најмладиот планинар, значи, ќе доделиме благодарница, односно, значи, ќе се заблагодариме за тоа што зеле учество на овој наш втор меѓународен планинарски марш Голак 2016. Вториот меѓународен планинарски марш Голак 2016 повеќе од сигурно е дека ја оправдува целта, а тоа е промоција на планината Голак како посакувана дестинација за планинарење. Вчера вечер било пријавено дека истиот ден околу 22 часот и 15 минути на улица Роза Петрова во Кочани од страна на непознато лице било извршено полов напад со друго полово дејствие врз 11 годишно девојче на тој начин што истиот и пришол од зад грб и со двете раце ја фатил пошто ја прилепил за себе, а девојчето почнало да вика барајќи помош пошто го удрила со мобилниот телефон по главата и успеала да го оттурне од себе и да се ослободи. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Вчера во Делчевското село Чифли кај местноста Чавка избувнал пожар кој зафатил површина од 5 хектари. Брзата интервенција на 20 на луѓе, меѓу кои вработени во територијалната противпожарна единица Делчево, шумската полиција и вработените во јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Голак Делчево, учествувале во гасењето на пожарот, кој за нешто повеќе од 2 часа бил локализиран. Според командирот на територијалната противпожарна единица Јонче Атанасовски, ова е период кога на територијата на Делчевскиот регион во изминатите 2 недели има зачестени појави на пожари, при што тој апелира за внимателно однесување, особено во природа и на отворен простор, бидејќи најмала несакана игра со оган може да доведе до пожар со катастрофални последици. Тој апелира, особено граѓаните да бидат предпазливи за време на одржувањето на голачките фолклорни средби, кои секоја година се одржуваат ноќта спроти 9 август, кога во чест на празникот Свети Пантелеймон поголема маса на луѓе логоруваат на планината Голак и при тоа палејќи оган забораваат на последиците кои може да бидат катастрофални. Со низа церемонии денеска во Јапонија се одбележува 71-та годишнина од првиот напад со атомска бомба во светот, што се случи на денешен ден 1945 година во јапонскиот град Хирошима. Главната церемонија се одржува во паркот на мирот во Хирошима, која започна со 1-минутен молк во чест на жртвите на нападот. На церемонијата присуствуваа десетици илјади лица, како и делегација од 91 држава од целиот свет. При експлозијата на атомската бомба во Хирошима загинаа десетици илјади лица, а уште 140.000 починаа во следните неколку месеци, како последица на радиацијата. На 9 август 1945 година САД фрлија уште една атомска бомба, овој пат во јапонскиот град Нагасаки, при што загинаа над 70.000 лица. Обама стана првиот председател на САД во историјата која посети Хирошима и им оддаде почит на жртвите од американскиот нуклеарен напад во 1945 година. Австрискиот министер за надворешни работи Себастијан Курц побара прекин на преговорите за членство на Турција во Европската унија,
оценувајќи дека предстои пропаѓање на договорот меѓу Брисел и Анкара за запирање на бегалскиот прилив кон Европа. Според него, прекинот на преговорите за членство на Турција во Европската унија е нужна последица на фактот што Анкара во последните години постојано се оддалечува од Европа. Тој во интервјуто призна дека во Европската унија не постои консензус околу прекинот на преговорите со Турција, но нагласи дека со неговите ставови се согласуваат повеќе европски лидери. Шефот на австриската дипломатија смета и дека Турција не ги исполнила условите за визна либерализација, па бидејќи според него Европската унија нема да ги укине визите за турските граѓани, ќе следи пропаѓање на договорот за бегалците. Доналд Трамп, кандидатот на републиканците за Белата куќа, се наоѓа во големи проблеми кои што стануваат поголеми и поголеми од ден во ден. Имено повеќе од една седница, според анкетите, Доналд Трамп ја губи поддршката од народот, додека на друга страна поддршката за Хилари Клинтон секојдневно расте. Според последните податоци кои што ги пренесуваат американските медиуми, во анкетите Хилари Клинтон води со повеќе од 10% во однос на Доналд Трамп. Работите тргна во непосокувана насока за Трамп веднаш после Националната републиканска конвенција, кога дури накратко го превзеде водството, кај гласачите имаше поголема поддршка од Хилари Клинтон. Трамп самиот себе си отежна работата откако јавно го критикуваше муслиманското семејство Кан, кое го загубило својот син во редовите на американската војска за време на воената кампања во Ирак. Коментарите на Трамп на многумина не им се допаднаа, па дури и на некои од неговите најголеми поддржувачи. Беровското езеро е уште едно во низата препливани езера на љубителот на пливањето Бошко Илиев, инаку лекар по спортска медицина и страствен љубител на спортот и маратонското пливање, човек кој од 2001 година го пропагира и анимира пливањето како здрав спорт со кој се придонесува за афирмација на нашата земја во светски рамки. Јас сум доктор Бошко Илиев од Кавадарци, специјалист по спортска медицина. Моја цел е овој прекрасен Беровски крај да го афирмирам со еден пливачки маратон, да промовирам едно езеро Беровско, кое што се надевам дека традиционално потоа ќе се јават и други пливачи, односно ќе влезе во агендата на Пливачката федерација на Македонија со така наречените низа на маратони кои што се во календарот на пливани маратони во Македонија. Тоа ми е целта, значи да докажам дека и Македонија има своји убавини, бидејќи јас одам низ Балкан, гледам дека Хрватска има море, Србија има пловни реки, Македонија има прекрасни езера, едно од тие е Беровското езеро и секако дека овој наш бисер во Македонија треба да биде експлоатиран и за спортски активности, а пливањето како еден од најздравите спортови, бидејќи сум специјалист по спортска медицина, сакам да дадам мотив на младите да го практикуваат пливањето и да тргнат по патеките, по моите патеки и по патеките на нашите славни маратонци. Тој во неговата кариера има испливано 44 маратони, од кои 38 надпреварувачки и 6 соло ревијални. Има препливано вкупно 11 езера, 4 реки и 3 мориња, а при тоа освоено и 10 медали во 6 држави. Значи, секоја година во Македонија и по балканските простори пливам маратони од најразличен вид, на различни води. За љубителите на спортот во Берово ова беше одлична можност да се видат пливачките способности на Илиев, бидејќи тој е еден од ретките кој воопшто го има препливано Беровското езеро. Имаме голема чест и не удостои да го исплива, тоест маратон кој е во должина од 4500 метри. Со тоа, мислам, со тој настан го промовираме нашето езеро, кое е доста познато вака и во сферата на туризмот, но еве и добрите и пријатни мирни води. Ќе кажат дека еве господинот Бошко ќе ни го промовира езерото, ќе го исплива и мислам дека со тој настан ќе станеме уште попознати и за туристите и за спортистите на води кои сакаат да спортуваат во мирни води. Инаку, освен пливањето, Илиев е тренер и водич на наши маратонци од странство, а работи на основање на пливачка школа и етаблирање на тиквешкиот маратон.
Започнува новата сезона во прволигашката фудбалска конкуренција. Штипска брегалница на теренот Никола Мантов во Кочани ќе се сретне со тимот на Ренова, додека во вториот натпревар ќе се сретнат тимовите на Победа и Пелистер. Натпреварите Вардар, Шкупи и Шкендија Силекс на програмата се во понеделник. Единствено од првото коло е одложен натпреварот помеѓу Македонија Ѓорче Петров и Работнички, екипи кои со неколку дневно задоцнување ќе го стартуваат настапот во новата прволигашка сезона, откако нивниот дуел од првото коло е одложен за неколку дена. До одложување дојде поради технички проблеми на стадионот во Ѓорче Петров, пошто беше прифатено барањето оваа средба наместо утре да биде на програмата в среда со почеток во 17:30 часот. Ова беше се што подготвивме за овој втор дневник на Канал Плюс телевизија. Имајте пријатна вечер со програмата која следи.